Нашла ти казвам дека не им ги платила. Не кажа дека не ги платила? Не сум ги земат за боновите искрена. После 100 години на работа ми дадоа боновите искрена. Не сум ти казала? Што? Добив надбавен купон. Лека! Да, го прашам за печиво. Истина. Го прашам за печиво. Истина. Мислиш, не верувам. Го прашам за печиво. Ај, оди мате некој друг. Вие најдето не верува? И кажете, маје, вратите ма. Ај, ми верува. Ja, tako ti stvaram što mi pomoći, a? Sve. Imam nešto da ti kažem. Da. Ama nema nikomu da kažeš? Ne bre, kako kažuvali? Živite najmilo. Živite najmilo. A može na... Ne, na naša, na nikogo. A na mašti osobeno nikako. Znaš što, ako mu kažeš na mašti, sigurno će mu kaže na mašti. Svi te smeja da doznaje, samo mažak me ne smije. Ne smije da doznaje zašto za tije raboti, znaš kako, ke me ubije, ke me somele, ke me smačka, ke me gazi pod noge. Ne veruvaš? Nema da kažeš, nema. Aj, kada? Da, сега treba da si dojde od rakata. Zašto? Nema da kažeš, ne! Отивам после на послуга, като ще си одам секој ден. И камо што влегувам вака во уличката, таму се во послугата до супермаркетот и гледам жени. Имаше ли некој маш вани таму, ама моите беа жени. И како што се ga ближувам, слушам бюролтија, викања, што е работа да си избелат, да е штрајк и не е штрајк. Да е стечај, не е стечај, што бараат пред само послуга луѓето, што бараат пред супермаркетите да се работи да прават, и што да ближува около. И слушам се буни народот заради цените кои што се одвратно високи. Знае дека заради цените, знае колку се одвратно. Ама, што ти кажувам, знаеш, такви се и оние нормални работи за секој ден што треба да ги купиш, а па што останало за печеници, меченици, чајни, мајни, што ти знам таму, не знам купарици, да ти кажем браво, нити сум купила некогаш, скапоција! И вака, шефот му се во послугата, он има лечки од женаќари. И будала човек заканал меѓу толку жени ке ги смирува. Дај се смируваат толку жени, заканал на слобода. Јас не можам ништо да направам, не сум винован јас, не сум ги зачувал јас цените, дирекцијата реши да бидат толкови, што можам јас? Па уште и важен после се прави кога закона. Не ли сакавте пазарна економија, не ли сакавте слободна конкуренција? Кога рече пазарна економија и конкуренција, кога се нафти, кога дрекна со кого пазар вие
ке си правите, брешерци едни, со моите деца, со нашите деца ли? Конкуренција, против кого конкуренција? Против вас ли? Ти е така? Јас кога викнат и се топи. Да ти кажам право, милиција, знаеш како е, се топи. И кога ме слуша една жена, како викам ја. Кога се налута, кога рече, од сега натаму ќе плаќаме толку, колку што можеме. Ние ќе ги правиме цените. А ако се многу безобразни, ќе си земеме од робата и нема да платиме ништо. Кога рече нема да платиме ништо, кога древњаците нема да платиме, не плаќаме, нема да платиме, и така, родите како би кажи. Сите ти кажи како и јас да ти кажам. Леле, колку било убаво. Кажи колку било. Што да дојдам ја? То што не знам ти била пријатна. Ама па од кај да знам, Маргице, јас дека таква работа ми се случи за да те викнем. Кажи. Колку беше екстрасно, беше цирка беше. Тоа е добро што ќе го направи. Кажи. Нели, ама што ќе му кажеш ти на мажот? Или него ли ќе го макташ по награда да купувани во мешик за пече? Ама цило време тоа ти го зборувам, затоа би никому да не кажувај. Затоа, како, нема да ми поверува, Нема да ти поверувам. Нема да ми поверува, како ќе ми поверува кога лагата е бази дебела, да ти кажам право. Кога ми има. А знаеш што направи? И без тоа ги дадат и последните пари. Утре треба да платам парку кирија и струја и толку нема. За киријата не давам ни 5 пари, 4 месеци не се платам. Јас 5. Ајде, вака да се снабдам како тебе со продукти глештувала. Многу убаво се снабдам ја со продукти, само знаеш што, кај да ги динам, кај да ги стопријам, да не ги најде, да не најде лакте, ама ништо да не најде, отике ме убија. Че ништо во шкафче. Кај да ги пикнам, ќе отвори, ќе види, ќе ме праша. Најдобро е да ги снема од овде, ама не знам. Се сети, Маргице, ај злато, однеси кај тебе. Маш ти е сега на тлена ќе имаш време да ги пикнеш ваму таму, а мојот сега ќе си дојде па немам време. Ајде, Ајде, дека немам ни скршена пара, не може. Јас ти кажам дека не сум ги платила бе. Не можам, ќе ме убие мажот. Господи Боже, тебе ќе те убие мажот, а мојот мене нема да го убие. Не може. Ти би сега ти надува со честноста на неговото неизвалствено име. По-добро да умрам, отколку да земам нешто што не е моје. Беден, ама честен. Сакам да си одам со хрената глава меѓу луѓето. Така, ке прво да така не видат и грчките. Ај, жени, одијате нешто там, ке држи ти. Чекай да видам што сум тела. Дали може да се открие нешто или не може. Леле, што е ова, жити Господ, поглед. Погледи. Радио петата полза кола. А немаш кола? А немам кола. Ако ќе го продадам. Ќе го продам швед колар sada. Ова целта, ова супи се сигурно. Подрави, сигурно се супи сите. Конзерви. Ај! Се најде ми добро. Па сите грабаа, да ти кажам право. Сите! Кога такија во джепови, во најма, и што им треба, и што да им треба. Некој платија нешто, некој ништо не платија, некој ништо. А сите викаат, нема да платиме, нема да платиме. Конзервички. Кукличе. Шујочи. Лекше? Куце. Па куче, па нормално, баш тета за кучиња или мачиња. Добре, некаш. Кучиња, мачиња, ма не имаш куче. Па немам куче, немам ни мачиња, ама еве за мачиња ти кажам дека има и за мачиња. Види, во тоа гужбата си грабала се што ти ми дојде под. Ништо нормално, што? Јас во лошка градина ќе. Просто за канаринци.
Dobro je što se bez pari, dobro je što se bez pari i inače mene, što je to, žiti go, pročite. Zamrznati zaječki glas. Što što uvezuva svaki rada? Što je private, pravite vaše zamrznati? Čekajte. Zamrznati za pociluvanje na granata na vašite kokoški. Gospod! Da te prašam. Da ne misliš ovdje gdje doma ne bi ostali? A ne bi, Zlato, ja to Bože, zamrznati zaječki glavi i da sad naš potrebno. A ti znaš, ti kaj tebe, razlogati su se upotrebni. Odnesi šeker, brašno, makaroni, spageti, neki, što tako, odrevne lipi imao. Odrevni bi si upotrebni i znaš što, da gi stoštaješ ubavo da ne te prašuva lambe od stade, ako te praša od stade, znaš da ti moraš da mu kažeš, ako mu kažeš što ti znaje da ti kaže na mašinu, da gi sokriješ ti to ubava. Što? Sjetit nešto. Što? Ne možem da gi sokrijem. Što? Kako znaš što braća? Zamisli ja ću ti se sedim ovdje i dojde policija i ja pretrese cijela zgrada. Ajde. A? Kaj ću ti svega da puno? Kako otkali ti ti? Ne! Aj može da pretresat толкова станови, pa ti ne znaš da te bila nasljedba беше tamo, кога те претесат покинати станови, никогаш на купово леко ти би. Защо? Ти сила да бе. Нема нищо. Нема ни се обрекаят, нема. Вземи като просто не завидиш како нема да бе. Не, от нито ги жити Господ да ги се опрежат, те да ги... Специален! Ласте! Машни! Ще ме убие! Помагай, жити Господ! Покрили! Пикни си под малко! Носи кайтебе! Како под малко? Ти се свата? Пикни ги! Хубаво! И снимай да не си срещате! Снимавай да не ти срещаш! Сборвай kaj си да гледа! Значи това да чекам! Što je na Margiconu? Нищо не е. Kako ništa ne je? Сега я видов, излезе от тука, толкова беше дебела напред един мех, толкова. Пръв път ти да не гледаш мажа на жена за голем мех. Сакаш да кажеш дека е бремена? А што можеш да очекуваш од жена, што спие за својот маж, може да биде и бремена, нели? Ама на колко месеци? Минатата недела нищо не и се познае. Ти пак кога си се разбила од жени? Минатата недела. Тоа е пред 7 дена. А за 7 дена Јас може би сум будала, ама сепак до толку не сум. Ај мажот и лјавби ќе ми кажете, мори. А изгледа дека тој не знае. А ако не знае, не може ли да ти каже, нели? Иде се што зборува. Како не знае? Па има некои работи и за кои што на луѓето им е незгодно да се кажуваат. Што има да му е незгодно тука да кажа дека жена му била бремена? Што има тука толку такво закриење? Как може не знае човекот, ако не знае, не може ни да ти каже. Па како може да не знае? Па изгледа таа не сакала да му каже. Вие се што зборува. Се на работа и да ја тера да взема
apčinja protiv zabremenuvanja. Pa dobro, što mi je? Da. Čekaj, molim, pa koga ženova apčinja protiv zabremenuvanja, kako to ga zabremenjuje? Pa izgleda deka... A što deka dobro to napravio? Znaj ko je vinoven za te? Koj? Pa. Koj papa, molim? Ritkio! Što je to papa? Ništo ne znaš, dečak. Koga se raboti za apčinja, za zabremenuvanje, vedna se pomislila na papa. Papata sekogaš koga izlegува zboruva Hristovičenka. Nemojte da zemate apčinja protiv zabremenuvanja. To je greh. Rađajte deca. I Margita nego poslušala Lambeta, nego go poslušala papa. I nego ispila apčinja. Apčinja ako mi go ispiješ ti kažem deka može da se sluči i da ne dejstvova. Čekaj, bre! Papata! Dobro, ne bi, ja s tebe nikogaš ne možem da ti pogodam. Samo se lutiš i samo mi vidi. Ne bi reci da dobro sam napravila? Dobro si napravila, ma neću se lutam te. Komu mu se lutiš? Se lutam, on je kajmene teneska u firmata. Što? Абе, неколку луди глави. Направија голема ѓурункија, дека храната во мензата не чинела. Јадеа, се налапа, а сетте не сакаа да платат. Од после приватизирате се, си го платиме тоа што си го лапнеме. Не сакаа да платат? Да. Ама и тие? Што ти значи тоа и тие? И тие што не се будија или само тие што се будија? Да не сите, и шефовите, замисли шефови, наместо да дадат пример на работниците, тие се сдружиле со најлошите, со вагабонците. Сетне излегувам да платам автобус, нели да си дојдам на работа, тоа и нели карше автобуската станица така спротива супермаркетима. Гледаме демонстрации, тарапана, жени, чак пат по некој маж. Награбале кој што ќе стигне, кој компир фатил, кој пиперка, кој ова, кој млеко, кој јогурт, кој оно, конзервички сите. Нема да платиме, демонстрации, шоеве, кајде се сврти само демонстрации. Ама и тие! Виде се, што ти значи тоа и тие? И тие како во менза да кајте? Да, изгора на тоа го претепале шеф. Кој шеф? Од мензата или од супермаркет? Ги двајцата, бе. И двајцата? Тоа се на вистина некултурни типови, бе. Што народ, бре. Најкултурни? Немој! Тебе да ти падне на ум. Да грабаш нешто од некој супермаркет. Јали од некоја самопослуга, јали од некој драгстор, јали од некоја пилјаничка. Зашто за таква работа, знаеш како сумесно ќе се наутам, ако ми донесеш некоја конзервичка, јас ќе те натрам да изедеш со пораката, јас ќе се наутам, Ке ви натерам да ја изедам конзервата со се операчките, како не ти е срам? Како можеш да помислиш дека јас би сторила такво нешто? Јас поскоро ќе умрам, ако да земам нешто што не е изплатено по редот и по законот. Браво! Тоа се вика жена. Дај ми ти мене ваква жена, а не како некои жени што ги има јогуртче, млекче, ѓеврече. Така ли се прави на држава, бе? Да краде кој кај ти стигне? Браво! Браво се ти така! Дај ми треба нешто да каснам, од таа ѓурункија во мензата се изнервирам, ни салак не фрли во клунот. Сакаш да каснеш? Да. Платено по редот по законот? Што правиш? Кажи од мене. Кажи. Дај нешто. Еве, ово. Што е ово? Не знаеш да читаш? Паштета за кучиња имаш. Ефтино, хранливо, полно со протеини и многу е вкусно. Може би е вкусно, ама тој за кучиња, веднаш. Салвија, ама друго нема. И другото е скапо. Како е? Знаеш ли ти колку е скапо?
си бил некогаш напа за нещо да купиш? Що така? Хери ги треснеш парите и там води сметка да ти стигат. Знаеш колко са скъпи? Все е скъпо. Все е скъпо. Господ да чува како да е война. Видя! Само мир да биде! Само мир да ви даме, како? Айде, дай нещо да кажа. Не за да се почита. Не. Верете за мачи. Шума, бе! Нещо било, бая. Само да знаеш дека е много по-ефтино от другите пъщи. А дай нещо друго, бе! Ке ти направам суп. Супа може. От просто за канарица. Абе, ти първо правиш куче, па сетне мача, сега канарине. Ама защо? Била много добра против шекерна болест. Ама аз не имам шекерна болест. Това що си ти виновна, я като идаш от там. Ама знаеш, много била вкусна. Милка на Милета му баряла всеки ден такава. Да. И аз го гледам, Миле, веќе целиот образ на Цопердови. Века, здраво, Миле, како се он? Канарица. А сакаш да ти я направам со замрзнати заечки глави? Ке блюву. Защо да не ядеш замрзнати работи? Само пресни яде господинът замрзнат работи. Ходам да кашнам некој ке баре. Айде, и мене, паричка, сакаш парички ви. Како не? Нема, утре треба да платам парна кирија и струја и толку заработуваме. Жал ми ја, ама ке пак чинета не ти доаѓаат преди како не дават деца. То да правам, ке умрам од глад, ви. Знаеш што се сетих, ке отидам кај Маргица. Та беше денеска на пазар изнакупила жената, ке земам назаем, па ке и вратам, па ке здравје Боже, ке вратам, ти забавно не гледа телевизија или читай вестник или... Знаеш што? Може премиерот на владата ке зборува за кризата, која што е тешка, ама не е неиздржлива и дека сите треба да бидеме трпеливи и да имаме доверба во раководството. И додека ти имаш доверба во раководството, јас ке се вратам. Само те молям без заечки глави. Не, може да јас макар заешки нозе да ти донесам. Прави се, ти смеш, гледам. Јас сум толку гладен сум, што можам да лајам. Сега први път гледам како ги правят овие конзерви. Како Пепси Макс. Да си има за кучиња и машиња, прават конзерви на капачиња. Мириса на мармалат, одмерени животински бубрези зачинети со оливино масло. Мора да се глупа и тие кучиња и мачиња кога може да јадат два кутна соки. Господ да чуе и да брани. Јас ја пробам. Ама ти стиснам 2-3 капки лимон. Добро било за дезинфекција против холера. Полиција, ама зошто што бара? Супермаркетот? И тука ли бе? Колку викаш? 1000 жени! Не, жена ми не била. Не. Абе, та поскоро ќе ми донесе дома да јадам заечки глави. Да бе, замрзнати, од каде знаеш пак ти? Не, сигурен сум, денеска воопшто не избегувала од дома. Морала да и го разбинтува стомакот на пријателка. Не да и го разбие, бе! Да и го разбинтува, во смисла да и ги одвитка завоите, зашто мажот и Лјамбе не сакал таа да забремени.
Арнова таа не го послушала лямбето, току го послушала папата и него испива апчето. А апчето, ако не се испивало, се случувало некогаш и да не действува, па така за една недела, една недела и 7 дена, направила 12 месеци. Не ти е ясно? Како може да не му е ясно? А се толку убаво му објасни. Ова е рација, бе. Овие галива ќе одат од куќа на куќа, од стан во стан и од гаража во гаража. Нека дојдат кај мене, тука има да го кркат стапот. Шо мислат тие? Ако сме ние работниците, век ние сме хулигани, вагабонти, загабонти. Опа е полиција! Полиција? Тука ти се пукна на јазго. Тука! Ај, гледате од клучева. Не заклучуваме, немам што вика. Шо барат? Претрес, еве налог за претрес во целиот стан. А зошто? Што се случило? Вие од Марс не сте паднале? Не, од Јупитер. Пако, што ви не Јупитерец, ако сакате да знаете, денеска е ограбен супермаркетот и сега ги бараме продуктите, купени по неверојатно намалени цени или ако така сакате, украдените продукти. И најдете баш кај мене да барате? И сега вам воопшто не ги пречи, што вие во овој момент мене ме правите хулиган, вагабон и загабон. Мислете вие што сакате, јас имам своја задача и ја извршувам. Бе, извршувајте. Извршувајте. Ваму не претресувате, а немаме ни што да јадеме. Погледнете што е. Што? Паштета за кучиња и мачиња. Не го јадете, Не го јадам јас, го јаде папата. И да ви кажем, не е толку лоша. Што му се чудите? Сакате да пробате? Не, ќе ви стиснам 2-3 капки лимон, има да го голтате како мачешки лајна. Не погорувам, не практикувам да повраќам да ја. Добра, седнете ги ви, сварам една супа. Супа. Од проса за канаринци. Вие се шегувате со мене? Како шегување, ќе српнеме под на супа и сетне ќе си чурулика, бубајката. Вам на вистина не ви е добра работата, Не ми е добро, што ми фали? Добро, важно мирно. Храна за кучиња едете, добро. Само немојте да мислите дека ако ние сме полицајци, па нешто повеќе имаме. Еве жена ми кутрата, едва е врзува крај до крај. Од први до први платата не стига, нема од каде. Нема. И да ви кажам право, јас ги разбирам тие денеска што краделе во супермаркетот. Од крадење можеш да се заштитиш само со крадење. Вие велите дека треба да се краде? Да, вака повеќе не може. Може нема да ми верувате, ама мене ми е одвратно да доаѓам тука и да правам претреси. За кого да правам претреси? Што сум ја куче? Оди оно, оди таму, мирисли онде, секој те гледа, секој те чуе, мутрараш ке сме дома, а и правиш претреси. А за кого правиш претреси? За оние онде? Тие се вистинските крадци-ерами. Тие крадат и грабат. Извинете, господине полицаец. Вие полицаец ли сте? Да, полицајец. Добре, како зборувате вакви работи? Добро, бе разбирам. И вие сте деца на народот, а сите Не. Ние не сме деца на народот, ние сме слуги на богатите шверцери капиталисти. Тоа сме ние. Добро, кога мислите вака, зошто се одбрене баш овако песија? Јас да не сум ја одбрал. Вие сте одбрене да ги јадете овие красоти за кучиња и мачиња? Нема друго. Па и за мене нема друго. Или ќе се согласам, или ќе пукнам. А ако сакате да знаете, дипломиран сум, без работа да седам, не оди. Извините, но јас морам да си продолжам со претресите. Видите, вие само зборувате. Ако ќе дојде време, пак си ја вршите својата полицијска работа. Да. Дучкате вака. Како кученца. Фино, добро, тука сте во право. Јас сум способен само да зборувам.
Стварно, ама не се знае. Може да се случи еден ден некои од полицајците да ја откажат на власта и да преминат на другата страна. Бана ми толјоло. Баш сакам да видам кога ќе дојде тој ден, кога полицајците ќе преминат на другата страна. Светот се врти, господине, работите се менуваат, се видува. Ајде пријатно, добар апетит, чао. Значи си одите од кај мене без да направите и најмалку. Што, да најдем уште некој кесе со храна за свињи? Не, за това. Пријатно, добар апетит, чао. Фала да ми се врати. Што свешто полицајците. Што сум наивен? Како смешен? Ој некој провокатор. Ме буцка да ладнам нешто против владата. Не, нашо. Лапе! Сами ти! Ајде, не, носи. Сам сум да со кога ќе видам. Како ќе видиш? Ти изгледа не знаеш? Знаеш што? Претресуваат стан по стан. Знам. Од кај идеш? Доаѓа тука? Доаѓа. И што најда? Што најда? Требаше ли да најдат нешто? Не! Нема ништо што ќе најде кога нема ништо. А знаеш што понекогаш ти се чини дека немаш ништо дома, а кога ќе видиш... Кога ќе видиш, што кога ќе видиш? А кога ќе видиш, тие ти подметнале нешто за да те обвинат. Не им е прв пат. На синот на рода, знаеш што му направиле? Му подметнале на детето под креветот пропаганден материјал, а под перницата пиштол само за да го обвинат. Ето си смешна. Сега ќе дојдат кај мене таму, под креветот ќе ми пикнат шекер, макарони, шпагети, за да ме обвинат. Јас само така реков. Оле, ти рече, ама ѓаволот ми ора ни копа. Што? А може ми пикнал некој нешто, бе? Не. Сега, Не. следно време, Не, едното не, око на другото му нема вера. Не. Дај да си проверам. Не. Шо бе, зашто? Не да проверуваш, леле како ти се работите, види, и не се измена како се врати од работа, ке ги изволка чаршафите, нема што По креветот? Јас се проверам под креветот, ја заборавив, Маргица е пред врата. Покани ја жената нека влезе, покани ја... Ама ти да провериш? Проверам, ке проверам, оди покани ја и повеќе ја заборавив, ке проверам. Лапе! Нема ништо! Ај, не бе, ај. Лапе! Не влачи, најстрашното поли. Зошто плачем? Се исплашила утре. Била сосема сама кога дошли оние страшни полицајци. И знаеш што? Еден сакал да го допре стомак. Да и го допре стомак? Да и го допре стомак? Па си наумил дека таа во стомакот имала сокриено шекер, брашно, макарони, а не дека не е време. Леле, па тој бил ефтен простак. Точно така. Простак, да. Простака ви како? Ке допира жената стомака. Ајде, соблечи го мамчо, тука си кај нас. Ај, соблечи се на слободно. Не сака да се соблече. Чекно се соблечи. Не сака. Не се соблечи. Ама гдje си кој? Ама! Тебе ти е жешко, ама не си студи. Зошто да изгубиш? Истуди! Затоа што има температура лошо. Од шо е лошо? А има температура затоа што премалку доби болки. Доби болки, сакал да ја допре полицајец. Болки ви кажи? Да, болки. Па, зарем веќе? Што веќе? Болки за... Што се чудиш? Допред малку не знаеше дека е бремена, сега се чудиш што имала болки. Ова. Слушај, ако има болки, најдобро ќе биде да викнеме лекар, ја ли брза помош.
Гледа си колко му тежи во главата, а? Лекаре ни бърза помощ. Па да ги обиколиме сите болници, сите градови и пак да не најдеме место. Зошто прашува, зошто? Затоа што ние што сме социјално осигурани, а ако не се платени тие приноси тие картончиња, не се примаат, бе, човек. Знаеш сега, треба, таквите жени треба да се запишуваат за пороѓај, еден месец порано кревет треба да се запише. Кревет еден месец? Да. А зошто таа не си запишала кревет еден месец порано? Што си е редот и законот да си се породи жената убаво? Зашто таа не запишала? Да. А зашто не запишал мажот? Абе, како ќе запише мажот и гледи рече дека не знае? Како може да предпоставя и да запише кревет? Не, баба Вања! Не предпоставувал човекот, не вие мажите се, секогаш сте така, и сите сте исти. Само да ги извлечете сите грижи, ние да ги водиме. Ние да водиме сметка за деца, ние да раѓаме, ние за пари, ние да работиме, ние да чистиме, ние да пиеме апчиња против забременување, се ние. А вие само се изрекувате, тој требало да запише кревет, а не да, тој требало да запише, не знае. Да, јас прашувам, од кога е бремена Маргица? А што те интересира тебе од кога е бремена Маргица? Нема ни 5 месеци како се замени со Лямбе. Што? Што па што? Чудо голем! Како да не можеме да водат љубов и пред тоа? Не, а кај затоа што мене мажот и ми кажа дека за прв пат кога се зеле. Какви глупости, брач? Пак ми е лошо. Лошо е. Глупости! Што глупости? Да се кажуваат толку интимни работи на првиот што ќе го сретнеш. Ама јас не сум првиот што ќе го сретне. Јас сум неговиот најдобар пријател. Јас сум постар, му давам совети, го учам. Кој е? Отварај полиција! Што стана бе ова? Кој повлече рога бе? Видите, па не ли да се река биде? Ај, влезете, отклучено е. Што да му? Ви го знам. Здрав. Баш вие, а? Кој тоа вие? Извинете, господине полицајец, јас ве извешам со конојот пред малце. Кој тоа отпред малце? Ето капарченце од полиција. Јас сум наредник во полицијата. Да. Гледам дека вие сте наредник. Вие имате мустаки, а? Што ми има мустаки, така тој е наредник. Па, што сака? Да извршиме претрес. Не треба. Пред вас го изврши вашиот колега, тој без мустаки што е. Ако и ние ќе извршиме. Добро. Ако и вие да извршите, така треба, секој треба да си работи својата работа, така е. Ние треба да рмбаме по 8 по 10 сати таму, треба да се чудиме како да издржиме од први до први, треба да се чудиме дали ќе ги дадат плата, треба да се мачиме, да гладуваме и така натаму. А пак, тие си имаат својата работа, треба да не претресуваат нас, да видат дали и платаме на свенцелите, колку што сакат. Претресувај, прави се така. Ти свесна ли си што тропаш? Што тропаш пред човекот поред? Што му кажеш, ево? Кој види ме дојдено веќе до тука? Кого? На полицајците? До тука. Не ви господине наредничеш и важно веќе до тука. Да ви свирнат со свирчето вака. И да ми рече, трчајте, касајте, вајте. И тешко на тој што ќе ви се спротивстави, кој ќе го патите ваката, бу-бу-бу, бап-бап-бап, бу-бу-бу, бап-бап-бап. Ај, повторете што сакавте да кажете за тоа причине. Со она што викам, а за она бу-бу-бу не ме кажува. Ако сакам да кажам дека вие се чувствувате како кучиња на малечкички кучиња, путнички. На толкова чинчонци. Дали ги лаволјате ради собниците?
аз. Не реков аз. Така. Што? Кој рече? Тоа рече дека вие сте се чувствували така. Кој? Вие. Кој ние? По полицаи. Што, ние полицајците? Ние, Како? како кучиња? Така. Ние полицајците? Ние полицајците! Не вие полицајците. Тој рече дека така се чувствувале. Тие полицајците, не вие полицајците. Тие полицајците. Не вие полицајците. Ако сие се чувствуват како кучиња, тоа си е нивна работа. Да. А вие друг пат внимавајте што зборувате. Не кажувам. Не внимава. Внимава. Кој е? Има болки утрата. Предвремено породување. Нема ни 5 месеци како се себе ни помажат, а веќе Да. Пред малку доби болки тогава. Еден полицаец сакаше да й го допре стомак. Да го допре стомакот? Зошто? И наумил дека таа немала бебенце во стомакот. Неки некој шпагети, макарони, шекер. Питате, господине наредниче, питате Словенија дека бебенцето може и да се роди. Питате таа работничка, нема да се буди. Мама, ајде само да ме федерувате, немам друга работа, стомаци ќе пипам. Викнавте ли брза помош? Реков јас. Да. Не. Реков јас. Ама не сакам брза помош. Не сакам брза помош. Дајте што? Што? Си го сакам мажу. Тоа е знак, главен знак на предвремено породување. Што му го сака мазот, значи рч. Не може брза помош. Не може затоа што потресењето во брзата помош од возењето, а има болки, а на 5 месеци може предвремено да се породи. Што ќе прави тоа бебе на 5 месеци во брзата помош? Недоносче. Што може? Што ќе прави тоа бебе на 5 месеци? Значи не може да се. Знаете ли дека денеска во гинеколошко-акушерскиот центар постојат такви апарати со кои што се врши пресадување? Пресадување на што? На предвремено родени деца. Како? Така. Од стомакот на една жена во стомакот на друга жена. Ама како? Па со царски ред. Ај. Не како царски ред. Не се согласува. Не се согласува, значи не можеме да ја носиме. Точка. Не се согласува и точка вика. Не се согласува и точка. Како тоа носиме кога не се согласува? Може би таа не се согласува, но јас се согласувам и точка. Не сакам потоа мене да ме обвинат за полициска бруталност, дека не сум сакал да укажам помош и ја отидем 10% од плата. И не да помош.
Викнат ме бърза помощ, за жена от трети откат цел несвести путра да. Ако да Да викнат да донесат носила. Носа. Можеш да одиш. Можам доста да ми... Можам те! Се изпадне! Не. Господине Меледич, ако сакате да излезете малко, да я спастрам женева за болница, за... Па да се го се нас, ей да, ей. А да ветно, нема проблем. Айде. Да я спастрим, приятел. Колко ќе спастрам? Никога някой. Но ти ќе спастрам жени, излегувай някой! Излегувай! Майко мила, само ще бързо помощни да се суваш. Не бракче! Как я правя сега? Не бракче, ова тумба румбата направи. Кой ме тераше да лажа? Кой ме тераше да лажа? Бракче, Що да правим, бе? што ќе речат во болница, кога ќе не бидат натоварени цори со шитка со макаронија нема да... Во болницата нема да речат ништо. До болницата нема ни да стигнеме. Ма нема да стигнеме нормално, затоа што ќе ме затворат, ќе те затворат. Престани да ходиш, престани да калигариш, оставите да мислам, дай на месец. Само да се отрачим. Знаеш што, кога ќе влезнеме во брзата помош на болничарите и на возачот, ќе им кажеме се како што е, па тие се луѓе, бре, марките, може и нивните жени биле таму, па ќе не разберат и ќе ви помогнат. Знаеш што ќе не разберат, и ќе нема да ни уапсат, нема да ни уапсат, кој ќе ни уапсат. Ајде, помогни ми до соба. Ова, Дојде вама. направи ова, руки, тук. Средината стиснија. Убава! Ама, внимај, брашко. Брашко! Не. Толку маслинки да ви се најдо. Чекај! Зошто е волку мокро? И тук нема да ја Остани изгрижија вода по овде. Мажот и не знае ни дека е бремена, а кога ќе си дојде од работа, ќе дека станал татко и што ти е животот, бре? Јас да запишам, само да видам дали ми треба праша. Ова ми мириса нешто како оцет, како саламура. Јас не сум знаел дека пред да се роди бебето, 9 месеци си лежи во саламура. Маслинка! Еле? Значи, 9 месеци си лежи бебето во саламура со маслинки. За саламурата ми е ясно, ама маслинките ми го матат умот. Абе, знаеш ли нещо за Маргица? Одам дома на секаде отворено, а нема никой. За жена ти ме праша? Да. Виша! Жена ти беше тука, до предбалце, и излезе со драгица. Каде отидва? Каде? Женски работи, бе? Ајде, бе.
Защо трябва нас това да не интересира, вие сме мажи? Вие само ги ми я дали на платата и ги речеме, води сметка там нива до първи, иски ябче, ние. Що трябва нас да не интересира това? Како не? Кого треба да интересира, ако не нас? Значи, па мора да ме интересира сега. Аха, трябва да те интересира. Па да. Тогаш защо не си се заинтересирал, добре бе? Да си започнеш кревет един месец по-рано, како што е редно закон. Ама како кревет, такви глупости што зборуваш нас? То јас ще зборам, а ти ще збореш бе. Шо мајте бараш бе? Ти тука, ти трябваше да бидеш сега ночна смена, а не тука да ми дојдеш. Требаше, ама... Го блокираат возот. Блокира возот заради хранарината што ја укина. Извинема, тоа не е херојско дело. Не, Тоа ти е глупост чиста. и јас како не. Па и јас им рекол дека е глупост. Вие не треба да вараме тоа... Сакате и превозот да ми го платите. Ама секако сигурно. Чекай, ти си зборувал со некој провокатор, бе. Тоа е какви провокатори. Доста беше. Треба да ги измениме нештото и ќе ги измениме. Сакате, случајно, со оној каплар, оној полицајчето, тој што нема мустаки, а личи многу на оној наредник од полицијата, тој ќе вади мустаки во окно, бе. Але како, јас не го знам. Ти пробал тоа? Извини, многу сум гладен, знаеш. Без лимон? Што? Треба да се стави лимон. Не знам дали треба. Вкусно ли е? Прекратно. Ајде, пробаме. На тебе ова, ова е погод. Не е отворено. Знаеш што е ова? Но, Па штета за учење и мачење комбинизма е ова. ама бе, лас, ова ли го јадеш, па си. Еси со сите да, дај. Јас сум црего угодник, гурман. Сакам од се да пробам. Јадам веќе и гуштери, звији ќе почнам. Зошто да не јадам ова? Кој ја изеде? Маслинката што стоеше таму? Зашто не требаше да... А не требаше бе, ти кврни заеде. Тоа беше маслинката на жена ти бе. Како бе, да не ти е срам да јадеш маслинката на жена ти, а да јадата на новороденчето. Ама бре, ласте, што маслинката, што жена? Пашто ти тиквани заедна, не знаеш дека кога се раѓа бебето, саламурната што ти истекне. Со маслинка. Овие маслинките ме буна цело време. Сум чул, некој го бунело киселото млеко, а мене маслинките се. Не, ќе си почнем јас од папата, па ќе дојдем до маслинките. Јас зборувам глупост. А ти не зборуваш глупост, ја? Што не пали, бе? Што правите демонстрации, бе? Па не е толку лошо. Кој излези надвор, бе, кој ти видиш стан, светат, струја има, бе. Коли, моли, веш некои телевизори, фрижидери, што сакаш, бе? Убаво си живее. Не, тоа воопшто не ме интересира, ласте. Не. Кога ми е одвратен животот што го живеам. А бре, работам како дресиран мајмун, бре. Спојување за чукување под машина. Спојување за чукување под машина, спојување за чукување под машина, спојување за чукување под машина. А попар се во тебе. Кој машина, тоа, како дресиран мајмун. Не ли сме сачелиот, да? Бе, тебе сам ја, бре, ласте, те неша, тебе рекламите. Газите, па да. Замисли, голи женски бради за реклама на пенкала или голи женски затици за реклама на речи. Дете, тоа ти измеша тебе, не ли ја? Колку си млад, а си заостанат, бе. Па мене тоа ми е најубаво, бе. Не да речеме празник, јали пазарен ден ќе излетам со жената да се прошетам. Си се шетам
и само по излозите си гледаме. Си правиме стя и пазар. Сега да гледаме, а нищо не купуваме. А телевизори, сите си работи. Едни женски. Едни коси измиени со скап шампон, те направи вака со главата. И после 5 минути зяпам во излога да й падне козата да крика. Едни танци ме противни, те се гледа. И вака со шиени и ветерчето. Фрътки го тук. Едни гради вака. Колодът само прави така. Ако сърдито така. Да я видам жена ми. Води не ми покрай мене жена ми. Що ќе видам? Лозата смачка. Не е измиена со скап шампон, не тај пак. Отпустен от обесен. Тука напред, ништа димекици ищера. Задникот, како подпица. Младете подуени, ракете изпукани. Абе, ми иде во дриму да е пукаме. Ще ги збудават жените со раѓањето, бе. Оле, папата те е побудали со тоа негово раѓање. Еј, баш би сакал да го видам него малку така, тој да забревени. Тихвар, кај ти нека умопе, цело време вртам, за жена ти зборувам, бе. Добра, каква врска има сега жена ми со папата? Не прави се дека не знаеш каква врска има жена ти со папата. Бабе, требало да водиш сметка. Како делува папата на жена ти, ако се појави случајно на телевизија и кој ќе рече Христо и Брајча. То по прилепство го кажува Брајча. Дојдов да ви кажам дека апчето против бременост е проклество. Не трите апчине во името на Бога. Ајде, Маргица воопшто не зема апчине. Апчине. Пися. Од кај знаеш, бе, кој ти каже те? Како кој треба да ми каже за жена ми? Осте, ова, вака меѓу нас морам да ти го кажам и тоа. Да не може да има деца поради некој недостаток јач. Зато Ти кварни заеде! Зеленко! Ти имаш недостаток и тоа во таа твојата келја глава, бе! Жена ти е сотема здрава, бе! Таа може да има деца и таа има, може и двојка и тројка и четвртка. Како има? Како може да има Маргица деца? Како? Од кога? Па, од пред малце, еле, тук е пукна саламурњакот. Ама како може да има кога таа? Гледај колку маслинки имаме. Ама таа воопшто нема ни стомак, бе, ласте, како може да има деца? тука те чекам. Нема стомак, знаеш зашто? Затоа што се стегала, со забули. Не би си ја забележал дека личи малце на Тутанкамон, бе? Кога ти легуваш, треба да видиш дека е како мумија, како фишече, знаеш? Не. Малку како Стив Ривз, ама не како... Не е Тутанкамон. Чекай се, не така глупости, ти слушаш што ти кажувам. И се стегала со забули. И бебенцето не можело да диши, вака правило. Денеска, дракче и река, одвикај ги тие завоите и го рече стомак на 12 месеци, може има близначи, може тројка и чека отенета. Немој сега да си со мене, не прави од мене мајмун, немој да ме правиш будала и нема. Кажи ми ти мене каде е Маргица и да одиме да си ја земам ја жена. Слушај, да се запишеше кревет 1 месец корана, како што си е редот у законот, сега ќе знаевме каде е тоа дека ќе земете. Ама сега може да ги прошетаме сите болници и никаде да не ги најдеме, а бебенцето може да се роди во брзата помош сиромашкото, кој ќе се лизне среде куп маслинки. Престани да ме правиш мајмунот и каде треснам една. Кој ќе ме треснеш, бе? Ајде, кажи во која болница? Чекай. Во гинеколошко акушерство центар. Па тоа е учувам бре на другиот крај на градот, бе, дури тамо. Дури тамо отишо. Епа, дај, имаш ли именик да... Шеге ми е именик кога немам телефон, бе. Знаеш зашто отише там? Зошто? Ајде. Ајде. Многу си прост, се морам да те учам. Добро не сега.
Види просто да правиш овде. Само Снимаш таму мене како... се врши пресадување на недоносени деца. Ама, Од стомакот на една жена во стомакот на друга жена. ама каква врска има сега Маргица со... Сега ќе ти кажам, бе, пример, ќе земат жена 5 месец време. Добро, ајде. Не може да го донесе Ајде, бебенцето. добро. Може да се роди пред време. Така. И ќе земат друга жена, ќе се согласи да го стават во нејзиниот стомак, да го пресадат. Аха. И тоа го правиле со царски рез. Многу лесничко било. Таа жена што треба да го извадат бебенцето и правиле крк, трк. А таа што ќе го прими ба било трк, крк. Ама таа што ќе го прими бебенцето, таа жена треба да биде доброволен. Не може било која жена. Треба да се пријави добро. Драгица, бе. Абе, таа е најбрлива на светот, бе. Таа ќе се согласи и прво ќе се пријави за доброволец. Лепе, прво да ги стасаме, ќе ми се врати трудна на 5 месеци. Не ми легнам на кревет. Кутриот си го отвокшо да ме бака. А ужасам чу без нозе остават од болница во болница, од болница во болница. Трче таму. Леле! Ти кажам дека ќе ми помогнат болницарите. Добро што се подпишаме од наредникот. Леле, колку лош човек! Колку лош човек! Што правиш? Што правиш? Зошто го радиш тоа? Па да не викаш, цел живот ќе го нотам. Чеки, драгче? Чеки, извадиш ти работа, ги извадиш, ама не тук. Не тук, знаеш што съм смислила? Не така смислила. И знаеш што? На 2-3 пати се ќе однесеме кај свекор. И пензионери, железнички. Покрај пругата има една баракичка. Само има барче. Сади каде зелко зеленчук, тоа се работи. И знаеш што ќе си направам? Јас еден голем стомак од овие работи. И од тие кај ќе на 2-3 пати, јас стомак, ти се стомак, ќе однесеме секич, ниту ластike дозве, како се ќе мислам. Оди во Бесна, оди до Женево, јас не знам што ќе правам сега. Ме разбираш? Те разбирам. Ама доста ми од тие твоите лутичави идеи, не можам повеќе, разбер. Баш си глупава, ако така. Глупава? Да. А ти кога ти толку памет да кажи ми, што ќе му кажеш на мажото кога ќе ме види на полна да говори по шекерата макарони, а нема бебе? Што ќе да кажеш? Смисли ти тоа. Ќе му кажам дека си имала хистерична премена. Хистерична премена? Да, ти дошла повинена папа. Ти се јавувал папата насон и ти велел, роди си дете, не знам јапчене против забременување, и ти си го послушала, се починила на неговата волја и си направила дете од воздух на нервна база. Има така, учител, и има така што учитела јас, а потоа ти поминала нервната база, ти поминала детето, ја това, молам да ги обрекам овие работи, додека ласта една смена, а ти да се кажам правиш што сакаш кажа. Не, драгче, кога ти е дома го драгче? Голем е. Зошто не однеш на еднаш 2-3 турби и да завршиме со оваа глупост, Знај дека ова ќе го кажеш. Затоа што мислам глупава како тебе, така. Значи тоа, ја тоа би биде. Што има долу?
Kome? И што да? Сега аз буду ли како тебе што пише така по кој украдени некакви, веднаш паќа, ете тоа права. Затоа не одам со полуторија. Лете, мило, мајко ти се Мајко ти как ти табе? Лето, как Ми ја доправила идеја. Наква ти вич, ќе те шетати времени баби и дедовци. Јас ќе одам до нека полицајците те се теби. Ќе одам, ако им не може, ќе се сека. Ќе одам и дојдеш ти, јас ќе одам и дојдеш ти, ќе одам да се... Ајде, ајде. Пано што видиш? Што? Пак почна да върне. Абе, ми смрзнаа нозе, ей. Чебливе ми се дупнати од оздолу и ми се полнат со вода. Свак. Доста. Слушай, не можем појти, јас одев во болница, ништо. Сега, јас го фаќам првиот автобус и одам на работа. Јас сум се дисциплиниран за работа. Ајде, тргай по ме. Ај, там. Гледам се превртеле два камиона, види. Назад, будьте споменате се! Назад! Нема да... Го знам? Пријателе! Хапларче! Дојдам по му. Ај, фатам. Што прави? Зошто не нареди да се расчисти тој народ, овој народ? Од тоа видиш што пишува? Сода каусти. Тоа се опасни материи, може да се случи да експлодира. И отидов петите. Чекај малку, види се, тамо може пишува сода каустик, ама кој знае што има внатре? Ти бил многу смешен. И не може да пишува сода каустик, едно да пишува, друго да има внатре. Прочитай може да пишува. Тир. Од царинет камион, што пишува во декларацијата, тој има внатре. Ајде, бегај таму тир камиони. Што пишува тука? Некоја техничка стока. Видел дека што е оправо смукалка. Амо да видиш што има. Шеќер, брашно, макарони, зејтин, цигари, виски, се има без. Само сода каустик нема. И јас ја чувам државата. Па за кој ќе ја чуваме? За рами, за шерцеви? Не ја чувам. Носи кутиите, ишли ми га да ти удопја. Хајде тој. Ајде, бегај. Мој најбудала ме. Може ли народот да разграба се таму, бре? Како ќе градиме држава со вакви, бре, што остава да граба народот, бре? Како рече? Тој будала, а? Не. Будали све јас и ти ласте, што не си го земеме ова и си го однесеме. Ти пуфаме да постелици ќе ти кажеме тебе. Како ќе го земеме кога ова не е наше, бе? Како не е наше? Кој го произведува се тоа? Че знае? Ние, работниците. Значи? Што значи? Ама не е ред, бе, да граба секој како што ќе му текне. Си има, ние ќе го произведеме, сетне го запаќа трговијата, па маржа, па баржа, па башта. Ама сепак е наше Што правите вие овде? Ја спасуваме татковината! Ние мајката! Вршите грабеж, а? Како грабеж, бе? Господине наредниче, нам капларот ни рече да ни поможиме. Нема потреба од никакво помагање. Ајде спустај кутиите или ќе пукам. Колега, господине полицај, колега со тој пиштол. Ве знам јас вас полицајците вие, а ќе се сопнете, а ќе утепате некоде. Слушај, немој да си мрдал од овде. Веднаш се враќам. Не. Веднаш се враќам само да видам таму. Нема да мрдаш. Не, никако. Слушај, зема ја кутијата и да бегаме. Работевме и треба да се наплачиме. Ајде, бегаме. Стојте, пукам! Пукај на будалите! Абе, стојте, пукам, Ајде, имам куршуми, стварно ќе пукам. Полициско коло. Гледај, две жени да. Разгледај се, нашите едната е бремена, гледаш. Не се нашите, бе, гледај по-убаво. И двете се бремени. Да, бе, две жени, полициско комбе, трудни жени.
Овој врнецикот ти тргнал под раката, сите граба, а видиш понастајде да те гледа. Тој знае кај живеам, ќе дојде кај да си капса гушата телепат. Али, Емо не, тој ме право кај мене, тој не знае каде живеам јас. Браво, гледам бе, ајде сека куче, бегај. Да се натоварам още еднаш и готово край. Не, Увери, како да су неки камион. Енергия, само да жали, да го плати, само да се Цело време само тоа товар. Леле, колку много банак имало! За цела година. Ами како? Чекај, гледај, банакът и вилката и салатата после ќе ги спатрам, само што ова да го однесам. Остана нешто уште кај тебе? Остане кај тебе нешто или се однесам? Остане. Епа, тогаш додиме да одеме и тоа, јас ова го натоварим и додиме, мораме да се натовариме. Мораме да се преправаме бремени и накамо и намамо. Не можеш да одиш на една страна бремена, на друга не бремена. Знаеш, ке те сретнеш, някъде полицајецот ке те види бремен. Ке те види давно, а оди неколку пати, колку и да се глупави ке се сетат. Не може, но... Да! Кој? Само момент! Да се облечам! Ова е! Викри го тоа! И седници! Да, само момент! Добре! Поверите, влезете! Сега ме фати! Па добро, како растат овие стомаци, а? Господјо, многу ми е мило што гледам дека не сте го загубиле бебето. Многу ми е мило, браво! И мене. А вие, господјо, секоја чест. За 5 часа стигнавте да забремените и да стигнете до 9-тиот месец. Ајде, враќај ваму украденото или... За какво украдено зборувате? Зрели жени, девојчиња, баби, дедовци, кучиња, мачиња, сите бремени од нас. Ајде, враќај ваму украденото или ќе бите на трпението. Чекайте, не е тоа што мислите вие? Не! Ова е од силата на верата. Ова е за празникот на Света Еулалија. Кој? Света Еулалија, една светица што немала деца, па Господ ја благословил дури на 60 години, а мажот е бил над 80. И за да се спомнува тоа чудо, сите жени во нашето место 3 дена во годината се преправаат како бремени. А, значи вие затоа ги празните супермаркетите, за да ги наполните стомаците. Да, Бабе, ајде, враќај ваму украденото или ќе поступам. чекајте. Само ако не допрете со прст, ќе ви се случи несреќа. Ја, уземувам. Каква несреќа? Истата таа несреќа што го снашла и мажот и на Света Еулалија. Тој старец не сакал да и верува дека е бремена и велел ако е бремена дека детето не е негово. И тогаш Света Еулалија го кренала пустанот и од стомакот почнаа да испаѓаат роз. Цел водопад од роз. На мажот и веднаш му се спемнило, погледот му станал непрогледен. Господ ме казни, велел тој. А сега веруваш ли? Го прашала Света Еулалија. Верувам, рекол
постои и тогаш ново чудо. Од розите излегло едно детенце и рекло: татко, Господ ти прощава, сега можеш да се умреш во мир. Старецот си умрел, а детето го погалило со рачето по глава. Много чудо! Много чудо! Абе, ајде, враќај вамо украденото! Или да ги видам розите! Ајде да ги видам розите! Значи вие не верувате во чудото? Не верувам! И не ви е страх од несреќата? Не ви е! Марге, мола, крени го пустан. Крени го пустан. Нека ги види розите на света и Марија. А тој не верува. Му се случува несреќа. Господ му нанесува удар. Погледнете го. Чудото на света е Марија. Приятелка, кога е најтешко да си оди. Да, што? Не си оди. Погледни два клуча. Едиот е мој, другиот е нашиот. Ми кажи ми овде. Си го заборали у кучот и сега си се врати да си го вземе. Што ке се врати? Ама че го најде ово. Знаеш што се сети? Ке го однесе на Бошкафот. Бошкафот так ми се правилата. Кој правил? Бабу. Во сите криминални филмови сите грбовци во шкафот.
Не можеш да закучването от две брави, знаеш, валите се плаши от краци. Сега кога вистинските краци са трябва да гледат, не можеме, че висиме пред вратата. Мата, че ги ти си ме някой камеш, ще си ги губи. Ама не, мой, ласте. Вече го изгубил го за моя изтайте. Плати да хайде. Дай ми го ти мене твоя, да да си го взема моя. Гъш, хайде. Внимавай да не изгубиш моя. Слушай, само внимавай. Влегове како криминалните филми. Първо да видиш дали е наредник. Се викаш наредниче, наредниче. А аз ще видам зад тебе. Я те чекам, ако те гледаш, седне аз те. Драгче! Я ще ги отнесе в моя работи, а ти нека реши там. Я да се оберем. Що пак? Руците. Как ти гледа го? Леле! Надвор върнеме. Върнете ни чата. Сега ќе дойдем. Ќе дойде. Само да се оберем. Видите, тако. Руците. Нареднико! Стомакът, паргите, значи добро, Що? Знаеш що? Що? Сега тя викна в Драгче, всеки ти обясни. Не, Защо Драгче сега пък? Тука ли е наредникът? Абе, не е тука наредникът, Не е тука наредникът. на мене ми нищо не е ясно. Още и що на тебе ти нищо не е ясно, ти и на мене ми нищо не е ясно. Как го стави го? Вземи го и сокри го първо во шкафот. Расте? Во шкафот, нели? Во шкафот. Guarda tuko no štabu, pastor. Не беше наредник. Само личеше на наредникът. Що? Мустаките умела? А той има како ме обзради. Марге! Сериозно ми бебенцето? Къде? Значи, го пресадија, хајде бе! Ама, от пресадување, како пресадување? Никай како не ви е срам. Срам! Слава разпрашуе! Ние трчаме от болница до болница до болница, трчаме да се вратиме дома напред, да не се секираме, да не мислите кај сме, а ти се... Го направи ли ти тоа, ха? Да, само малко. Колко малко? А толкова що трябваше? Стой! Стой! Що трябваше да направим? Айде кажем. Трябваше да оставам да го загубите като. Не види, некога зборуваш дека сме луѓе, дека треба да си помагаме во него. Трябваше да оправам така. Айде кажи. Признай! Признай дека добро сум направила, признай! Браво! Ти си била чудесна жена! Така
жена, чудесна жена, братче. Хайде, вади се, хайде, кажи и ти, хайде. Драгче, ти си наистина чудесна. Ай, сега ќе ме разплачете. Сетни си. Да го допра малко гледате. Не ми се чини дека мърда, Очете му приятел. Па не ли това и мое дете, а? Па да! Еми сега, орначко! Обърнете си внимание малко. Комшията дойде малко да се поправим моеве. Обърнете си внимание. И дай, властта дойде малко ти. Да ти кажем нещо. Дай, значена повеќе и добро. И немојте само околите ми да се машинете. Оди обърни внимание, а јас си имам малко работа. Кај ќе одиш ти со тој царски ред? Стане нещо на певецето, а? Нека се не. Татко ми е леко. О, татко! Татко, седи. Може, седи. Запознайте се, ова се наши приятели каде. Ова е Светко. Али ова е личина на наредникот глава скината, види го. Не, на капторот личи Бојче. Ама тој не знае дека личи изветрян е. Изветрян. Јас сум баш толку изветрян. Добро, татко. Еј, драгче, шо нема се подлодила, драгче. Каде, шо? Нема, драгче. Еве, драгче, на креветот лежи. Еј, оти лежи лошо е? Не, чека дете. Дете. Па кај ја пишло? Еве го! Леле колка порасна! И да кажеш тука пред себе, упади овака ти кажеш на мајка ти, да те чека, да те мисли, да те лежи. Каде? Ето е нашето маме. Приятели. Па треба да се приятели со магарињата. Те треба пријатели и со магарињата и со децата. Добро, бе, тате, добро, ајде. Ќе заборев. Еве, ова погрешка дошло кај мене. Драгице, ја плаќаше ли ти киријата редовно? Се разбра дека е плакал. Платила, никој не платил кирија 4 месеци. Ми кажа комесарот од стамбено, бели, сега ќе ги празнеме зградите, оти никој не платил. Нашите згради? Ќе донесат камиони и сите многу добри години камиони ќе донеле. И сите надвор ќе ги носат. Нашите згради ќе кажа. И нас ќе не се. Камионите Па каде ќе одиме? не бил одготоваран. Вистина, Господи Боже, Многу добри луѓе. ма што ќе... Сите ти во вселени, кој не уплатил, кој не платил киријата. Господи, што ќе прави? И од работа, и од стан. Ова е работ за иселување! Не викај колку ќе го испасиш бебето. Добро, нема да викам. Овде пишува дека не сме плаќале кирија месеци. Вистина, не сум платила ни парно, ни кирија, ни струд. Но зошто? Затоа што со парите што двајцата ги заработуваме од два и можеме да се прехраниме. И тоа лошо.
Защо не си ми казал дека парите ти не достигаат? А зошто да ти кажа? Што ќе направеше, кажи ми? Од каде ќе најдеше? Ќе крадеше? Немаше да крадам на... Што ќе кажеше проклет да е денот кога се оженив со тебе, што ми треба да ти жена и ќе зборуваш, докъде си ми дојде? Кој да се секираш, ќе му стане нешто на бебенцето. Сети се. Ќе се знај. Што? Каде те пе? Ти одиш? Ти си одиш? Му текна. Седи каде? Господи Боже, каде? Умен си е, бе, 80 години. Не е го зрели години. Си го заборавила, кај мене? Јас со тоа немам никаква врска. Нема, па те видов рано наутро како го остави кај мене, па си вела, ајде го дојде. Ај, ова беше. Макарони, шпагети, ориз, морис. Па што? Па што? Го купив по намалени цени. Од супермаркетот ли, а? Од супермаркетот. Половината го платим, другото го смокам. Значи си крадела, а? Викај! Нешто, и ти крадеш. Не. Таа не краде, че таа само ми помагаш. Разсипана крадивка! Заради тебе ги правам овие глупости и лажам, затоа што се плашам од тебе, ама довде си ми дојде. На! Еј, што му става на бебенцето? И детето го измислихме. Шпагети ориз, брашко. Сега јадење. Разсипана лажнивка! Да ме лаже дури за бебенцето! Деца? Јас, мојата работа си ја заврши. А вие не губете вера! Убаво си ја знам. Сега ќе ја убијам! Оспе! Пушти го! Нека ме убие. Ама знаеш што? Да ме убиеш вистински и навек. Оти да ти кажам право, ми омрзна овој гаден живот. А ми омрзна и твоите пароли за горбовка на работничката класа. Која работничка класа? Ти, јас, овие двајца, ева овој народ, што го бркаат од становите затоа што нема пари да си плати кирија, што му ја исклучуваат клејата, што одат под стечај, што остануваат без работа, само што ти не можеш да го разбереш тоа. Тебе тоа во главата не ти влезува. Кој бе? Ти! Јас ли не можам да го разберам? Ти! Ако сакаш да знаеш, и јас крадев! И јас... Гледај! Народот почна да си се враќа во становите. Ја избрка полицијата, Гледај бе, и младинците се побудија. Си бараат работа, бе. Браво, бе, така треба да ви. Оспе! Хај, после! Хај, после и ти да сватиш нешто. Браво, бре, Оспе, бе!
се разбира дека сватив дека треба да се избориме за еден поубав живот. За еден живот кај што ќе нема стече, кај што ќе има работа за сите, плата за сите, кај што ќе има небо, сонце, кај што птиците ќе пеат, а децата саде ќе се смеат. И кога ќе умреш, да не речат еден ден, умре еден стар кој, туку да речат умре еден човек, што работеше цел живот заедно со сите слободни и среќни луѓе.